Македонија ќе може да се снабдува од повеќе извори на гас преку Бугарија по денешното потпишување на договорот за снабдување и дистрибуција на гас меѓу Гама и Булгартрансгас. Конкретно, со договорот се регулира зголемување на притисок на компресорската станица. Техничкиот капацитет на точка на испорака ќе биде 3 044 000 нормални метри кубни, што значи дека техничкиот капацитет ќе се зголеми за 500 000 нормални метри кубни со можност за ослободување на дополнителни неискористени сегашни капацитети. Само што го потпишавме договорот меѓу нашата држава и Република Бугарија во делот на искористување на интерконекторот или гасоводот кој ја поврзува нашата држава со Бугарија. Еден многу важен ден, можам да кажам слободно историски ден за енергетскиот сектор во нашата држава, каде од 1 јануари ќе се ослободат капацитети на природен гас кои ќе може да бидат увезени во нашата држава за потребите и на топланите и на ТЕТО во делот на производство на електрична енергија, но најважно од све и за потребите на индустријата во целина која користи природен гас. Многу е важно да се наведе фактот дека после зависноста на нашата држава за прв пат се либерализира пазарот на природен гас и тоа секако дека е согласно ЕУ директивите и се зголемува конкурентноста во делот на трговија со природен гас во нашата држава и еднаш за секогаш ќе се укине монополската улога на одредени компании кои тргувале со години наназад со природен гас. На таков си начин државата ќе ја зголеми независноста во делот на природниот гас и со тоа секако дека ќе имаме поголема конкурентност.